Кои беа најголемите пречки во текот на вашата кариера? Дали постојат такви што ве умориле едноставно? Уф. Па континуираното хаслање, немање на вистинска поддршка менаџерска, може што сме ние one man show, јас и Андреј. Си ги среќа што сме двајца, па ги имаме поделено работите на некој начин. И сега не знам дали би знаеле да работиме со менаџер, ние имаме booking management и човек кој е задолжен за односи со јавност, или PR, нели, по модерно време, Васка Спасовски. Така да супер функционираме со него и сме пријатели, ја обично не ќем да сме и пријатели и да и соработници, ама у овој случај одлично, перфектно функционира и мислим дека никогаш не би го мењале за сега, се додека и он е задоволен од нас. Така да, тие биле најголемите и за секој уметник е тоа пречка. Еден уметник сака само да доаѓа, да му се закаже на интервјуа, сака да разговара со вас новинарите, да пее, да настапува, да се фокусира на креативни работи, а не да иде по спонзори. Некогаш мора да се појави на некои прослави, нели, да направи чест, како што и обратно треба, така да мора да има некој реципроцитет. Сте тука за нас во секое време кога ни треба промо, така да повеќе ние зависиме од вас него вие од нас.